Во Обштината Берово во тек е проект за изградба на водовод и филтер станиц за предвидени 4000 корисници кај туристичката населба на Веровското езеро. Проект кој што ќе биде аплициран со партнер Обштината Сандански од Република Бугарија, преку приоритетната оска туризам и специфична цел со која ќе се подобрува туристичкиот потенцијал во двете општини, се со цел подобро зачувување и одржливо искористување на природното и културното наследство. Самиот проект за Веровското езеро ќе опфати изградба на резервоар со филтер станица со капацитет од 350 метри кубни и примарна мрежа за водоснабдување во должина од 8 километри, преку која ќе биде опфатена целата туристичка населба. Црпењето на водата за филтер станицата е предвидена да биде од езерото со систем на променливо земање на вода преку потопни пумпи кои ќе бидат спуштени во самото езеро и цевковод до резервоарот во должина од 750 метри. Инаку изработката на проектот од страна на проектантското биро Environ веќе е во тек, а двете општини ќе имаат на располагање буџет од 500.000 евра. Покрај овие активности, обезбедувањето на здрава вода за пиење за жителите на општина Берово е еден од приоритетите на единицата на локалната самоуправа и покрај финансиските проблеми на јавното предпријатие за комунални работи и услуга од Берово, од буџетот на општината се издвоени 500.000 денари, со кои е извршена постапка за набавка на 24 тони алуминиум сулфат, кој се користи во третманот на водата за пиење, со што водата и понатаму ќе го има потребниот квалитет според стандардите пропишани во Република Македонија, особено за градот Берово, како и селските населби Русиново, Владимирово, Смојмирово, Мачево, Будинарци и Митрашинци. Инаку за потребите на филтер станицата на месечна основа се потребни во просек околу 5 тони, во зависност од квалитетот на водата која се црпе од Беровското езеро.